Што викаш? Јас сакам очарените бомбони. Ти дај. Колку грама сакаш? 100. 100 грама. Ти? Јас сакам леблебија и суво грозје. Еве, еве. Благодарам. Бомбончиња. Само по две раце да дајат. Благодарам. Кој ќе плати? Јас. А, кавале. Добар ден, добар ден. Како сте, дечиња? Добри. Добар ден. Среќен празник. Фала и на вас. Црква бевте, запаливте свеќи? Бевме, Ајде да бевме. Поздравите дома. Фала. Добар ден, пријателе. Среќен денот на тебе. Чујте, Господ. Како, пријателе? Оди, оди. Машала, машала. Бајги муштери, а? Гревот е да се пожалам, гревот е. Има муштери, дал Господ има, некој нешто ќе купи, на некој нешто ќе продадам. Туку, пријателе, го гледам народов денеска, многу дотеран бе, во нови руби, насмеан, весел, радосен. Да не е пак некој празник? Како бе, пријателе, да не знаеш? Вистина, евреин си. Од друга вера си. Ама долго живееш во нашиов град и да не знаеш кога е делник, кога е празник. Денес е голем ден, пријателе, и денес, и утре. И затоа сите одиме в црква. Слушај, а зошто и ти да не дојдеш еден ден в црква? Абе, да ти кажам право, пријателе, јас досега в црква не сум влегол. Е, па сега, добро да влегувам, не бива таа работа. Де бре, пријателе, не реков дека мора верата да ја мениш па да влезеш в црква. Сам си во градов. Никого немаш од твоите, така? Па зошто да не дојдеш и да чуеш, да видиш колку убави работи прикажува попот? Тој народот го учи на добрина, на убавина, на љубов меѓу луѓето, да се помагаат. Така велиш, а? Ајде, подумај. Па, пријателе, да ти кажам право, во мисла ме кладе. Ај, ќе подумам јас тоа, ќе подумам и може ќе појдам в црква да се видам со попот, да видам дали е верно тоа што го велиш и да видам што тој на мене ќе ми каже. Пријателе, да појдеш и да знаеш дека нема да загрешиш. Теки, јас ќе заборавам што требаше да пазарам. Ориз имаш? Имам. Дај ми две црпки ориз. Имам мерен. Е, еве. Точно е мерен? Тамам. Еве, еве, две црпки. Друго? Ќе ми дадеш 100 грама кафе и 100 грама сланото ќе го измешаш. Свеќи, пријателе, имаш? Имам, е. Е, сполајте. Колку свеќи? Дај ми четири свеќи. Повели. Сполајте, пријателе. Колку јас ти должам, пријателе? 4 гроша. 4 гроша. Е ти, пријателе. Еден, два, три, четири и со здравје да ги трошиш, пријателе. Сполајте, сполајте. И така, подумај, помисли. Така. И ако решиш да отидеш кај попот и да видиш дека нема да сгрешиш, ќе чуеш многу убави работи и нема да си пишман. Седи со здравје, поздравија домаќинката. И ти, ајде. Е, да ти кажам право, дедо Попе, многу ми се направи кеф кога те слушав што кажа и како кажа. Многу ми се мили што допрев до твоето срце, чедо Божје. Вратата на Божјиот храм е секогаш отворена за сите што милуваат да го слушаат гласот Божји. Ама, многу ме бендиса тоа, вака ми се залепи за срцето, кога рече дека треба да се дава на сиромаси. И ако го правиш тоа, Господ три пати ќе ти врател. Така е, чедо мое, така е. Ако дадеш еднаш, Господ со три пати ќе ти врати. Затоа, ако имаш, ако ти дал Господ, дај му малку и на сиромавиот. Јас, дедо Попе, навистина прв пат влегувам в црква, ама нема да ми биде последен. Господ нека е со тебе. Остани ми со здравје, дедо Попе. Еј, мајка, ќе умрев, немаше да дознам, ако дадеш едно, три пати ти се враќа. Леле, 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 од каква куќа во каква колиба дојдов, колиба, кочина. Маса е ова? Столче е ова? И тоа јас го ковав. Не крцај, бе, ти. Ќе засмрдам. Немам што да облечам. Оф, леле, леле. Што направи, бре, човек, бе? Што направи? Леле, до просјачки стап не донесе, за леб ќе немаме. Ќе немаме, немаме. Уф. Давај, давај, давај. Давај! До што не доведе од твојата лакомштина? До просјачки стап. Да одиме по портите. Да молиме за парче леб. Даваше, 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 давај, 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 давај. Лакомштина невидена. Ќе дадам едно, три ќе земам. Од лакомштината негова до... А сега? Сега немаме ние што да јадеме, а пак не да дадеме некому. Што ќе дадеш за три пати да ти се врати? Што? Уф. Ајде, кажувај, што ќе правиме? Кажувај! Од каде да знам, море жено? Од каде да знам? Па попот рече, рече, ако дадеш едно, три пати ќе ти се вратело. А на поп ако не му веруваш, на кого ќе му веруваш? На кого? На попот му верувал, на попот. О, си веруваше на твојата душа, на твојата лакомштина. Едно ќе дадам, три ќе земам, ќе бидам три пати побогат од што си бев досега богат. Е, тоа си мислеше. А си мислеше, Господ е детенце, ќе го излажам дека од добрина давам, а не од лакомштина. Ха, знае Господ зошто даваше ти. И затоа не ти враќа. Оф, леле. Стани. Стани, оди. Работи нешто, леб извади. Дреме. Дреме. Тогаш јас ќе одам. Срам, не срам, на овие години ќе одам, ќе работам, ќе слугувам, ама лебот ќе си го извадам и нема да чекам едно за три. Чекај, море жено. А, не. Не. Не може вака, дедо Боже. Не бива така. Едно да зборуваш, друго да правиш. Не знам кај да се вденам, бре. Море, знам што ќе направам. Знам што ќе направам. Ќе излезам одовде, цел свет ќе го свртам и ќе го превртам и ќе те барам и ако те најдам. Ако те најдам, има да се истопорам пред тебе и ќе те прашам. Зошто не ми го даваш она што јас тебе ти го дадов во твое име? Зошто? Ете, така ќе ме дадеш. Многу се изморив. Три дни и три ноќи јакам по патиштава. Арно што седнав, душава низ нос ќе ми излези од премор. А и гладен сум. Бар да најдев нешто за јадење. Ај тој Господ, кај да го барам, кај да го најдам? Господ на помош, чичко. Кај си кинисал вака, ако е заарно со Господа напред? Господ? Шо Господ, бе? Море, ќе му кажам јас нему убаво, само да го најдам. Кај него сум тргнат, ама не знам кај да го барам. Бре, што толку те налутил дедо Боже, а? Што толку ти згрешил? Ме излажа, ете тоа. Ми рече дека за едно три ќе ми даде. А се ми зеде. Се ми зеде и сеа не сака да ми го врати даденото. Море, ако го најдам, се ќе му изнакажам, се. Ами, добре, чичко. Ами ти си имал многу голема среќа што поминав оттука и што те сретнав. Добре, оти јас знам каде и како да те однесам до Бога. Вистина? Ти можеш да ме однесеш кај него? Ами, еве јас баш кај него сум тргнат. Ако сакаш, еве, и ако ми веруваш, тргни со мене и ќе те однесам кај него. А ако не ми веруваш сега, оди и сам барај си го. Чекај, бе, чекај, чекај. Чекај полека, ќе дојдам со тебе, ќе дојдам. Штом кандиса, сега пред да тргнеме, најнапред треба нешто да се договориме. Вака. Сега се ќе ме слушаш по патот и се ќе правиш како јас што ќе ти кажам. Ништо нема да ми пререкуваш. Бидува така? Ами се, ако не може и поинаку, така нека биде. Ама слушај, момче, јас три дни и три ноќи јакам по патиштава. Многу сум изморен, а башка и многу сум гладен. Ми се јади многу. Па да те помолам, ако имаш нешто тоа така, да ми дадеш да поткаснем. А? Ами, јас со мене немам ништо како што гледаш. Арно ама, сега по пат кога ќе тргнеме, ќе стигнеме до една меана. Таму меанџијата многу убаво го познавам и ќе му побараме, тој ќе ни дае нешто да поткаснеме, да се подкрепиме. А сега да станеме и да одиме, оти денот кај да е, може и да си појде. Така? Ајде. Ајде по мене. Врви пред мене, ајде. Ај, чудна работа. Ден пладне, а портата од меаната затворена. Тропај, бе, тропај. Па тропни. Идам, идам. Абе, зошто толку тропање? Што е ова? О, момче, пак ти, а? Одамна те немам видено. Пак некоја работа имаш? Имам, имам, меанџи. Туку, кажи ми ти прво мене, што толку голема мака имате та сте ја затвориле сред пладне портава? А? Не само мојата, туку се друго е затворено. Зашто царот нареди три дена да се жали и тажи во царштината. Оти, бе? Оти умрела черка му. О, Бог да ја прости. Да, да. Ами сега ние за јадење, а? Меанџи, јас и пријателов сме многу гладни. Ако да сакаш да ни даеш нешто да поткаснеме, да се подкрепиме тро, а? Па, ова, вака, внатре не можам да ве примам. Не можам. А овде, пред порти, нешто можам да ви донесам. Само да знаете, варено и печено нема. Нема. Е, вака. А? Ти нам ќе ни донесеш само леб и сирење. Толку. Ама ќе гледаш троа појќе да ставиш од лебот и сирењето, оти на долг пат сме тргнати. Ајде. А по патот кај што ќе одеме, други меани нема. Ајде де, ајде де, знам де, знам де. Ова во дисаги, нели? Е, така де, така, во дисаги. Во дисаги. Ајде, ајде. И како што ти реков, гледај од сирењето појќе да ставиш. Ајде. Абе, ама бе, момче, бе, се малку, многу, толку, волку, абе, умрев за јадење. Знам. Знам дека ти се јаде. И мене ми се јаде. Ама ќе јадеме кога ќе дојде време. А време ќе дојде кога јас ќе речам. Абе, како така, бе, кога ќе дојде време, а? Абе, моето време одамна е дојдено и одамна е пројдено. А сега ме велиш кога ќе дојде време. Како така? Абре, чичко, колку што знам јас, ние многу арно се договоривме кога тргнавме, така? Се договоривме дека нема ништо да ми пререкуваш и ќе правиш така како што ќе речам јас. А договор си е договор и немој сега да си газиш на договореното. Добро де, добро, немој да се лутиш, така нека биди. Еве, еве. Еве, момче, повели и нека ви е среќен патот. Сполај ти многу, меанџија, а за плаќањето, знаеш. Ајде де, ајде де, знам како не знам де, ајде. Ајде, среќен пат. Остани ми со здравје, меанџи. Придржи го стапов. Шо преш, бе? Ајде сега. Е, шо ајде сега? Многу убаво. Ме гледаш дека сум стар и пак ме натовари. Молчи и тргнувај. Долг пат не чека. Е, тука. Шо? Тука сега ќе седнеме, ќе се одмориме, ќе се отпочиниме, многу убаво ќе се најадиме. А сетне таму погоре, под едно дрвце има едно изворче. Водата чиста, бистра како моминска солза. Ама прво, убаво ќе се најадиме и сетне ќе одиме, ќе се напиеме студена вода. Арно. Разбра? Ај седни сега. Ајде. О, имало спаси за мене. А си реков, А? Душа ќе испуштам од глад и од премор. А, го гледаш сега местово? А, многу убаво. Гледаш колку е убаво? Многу убаво. А ти кога си запнал цел пат, јадење па јадење, јадење па јадење, ами не се јади кај го да и без вода, така? Не, не, не. Е, ај сега, извади го лебот и сирењето и да прикаснеме. Чела. Ај. Шо е, бе? Ај, го нема. Шо нема, бе? Сирењето. Кај? Е, кај де? Како може да го нема, бре, чичко, ами не е пиле да летне? Абе, момче, абе, тој меанџијата да не ставил сирење? Шо? Абе, чичко, ама ти, попат. А? Да не си го, а? Шо? Да не си го изел сирењето. Ајде, немој така да зборуваш, момче. Не земај си грев на душа, како така ќе сум го јадел сирењето? Немој така, немој така. Ми јас да ти кажам право, ич не ѕирнав во дисагите, ич, ич. Еми, штом е така, се гледа оти ни било пишано сув леб да јадеме. Така? А. Ај, вади го лебот. А? Вади го лебот. Велиш? Велам. Ајде. А, земи. Абе, момче, Јас од многу одење многу се испотив. Многу ожеднав. Јас ќе треба да се напијам троа вода. Така сум мучен. Пред да каснам, морам троа вода да се напијам. А? Е, јако, јако. Вака сега ќе одиш право од тука и ќе видиш едно дрво. Под дрвото ќе го видиш изворот. Знам, знам. Ај. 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 Жета. Многу солено му се погодило патувањето. А, бре, чичко, чичко. Не ќе е од жед, ами од цирењето. О, ете така. А? Убава водата. Многу уба. Многу. Така. Слатка, блага, како медовина. Од пусти жед и премор не можев да и се изнапијам. Види ме, се подув. А, бабачко. Е, сега, се најадовме што се најадовме, се одморивме што се одморивме, ти водичка се напи, ај сега да си оваќаме патот под нозе, оти уште многу пат не чека до Бога. Ајде, де. Ајде. Овие барем нема сега да ми тежат. Е, вистина. Цирењето го немаше. Лебот го подизедовме, нема многу да тежат. Ама затоа сега ќе одиме и ќе земиме нов товар. Тој да ти тежи. Ај сега по мене да го земиме новиот товар. Каков? Ајде. Каков нов товар, бре, момче, бе? Абе, чекај, бе, застани, бе. Каков нов товар, бе? Абе, ај, а шо ме снајде? А шо ме снајде, бе? 100 пати поладно ќе беше сам да си го барам, Господ. Е, сега, седни ти тука и почекај ме. А јас ќе одам да го донесам новиот товар. Ајде. О, море мајко. О, море мајко. А, не. Сам си го барав. О, сам си го најдов. Го гледаш тркалово? Го гледам. А го гледаш стапот? Го гледам. Ај сега дај ми го стапот. А сега земи го тркалово. Шо ме гледаш, бе? Земи го тркалово, ти велам. Абе, земи го тркалово, лели убаво, ти велам. Ќе го крениш на тебе и ќе го носиш додека јас не ти кажам да го врлиш. Разбра? Абе, не бива таа работа, момче, бре, како, бе, на шо ти личам јас, бе, тебе? На гоедо, така да ме товариш? Па, не ти е срам? Абе, човек, абе, ти вистина не човек си бил. Абе, колку пати сакаш да ти кажам да ме разбереш? Лели убаво ти кажав што се договоривме. А се договоривме да правиш се како јас што ќе ти речам и се да ме слушаш. Ако сакаш да стигнеш до Бога и Бог да ти го врати тоа што ти го земал. Добро, де, добро, добро, ќе го носам. Земај го сега тркалово и носи го. Ајде. И немој си го врлил или си застанал пред јас да ти кажам да застанеш. Ај сега, тргај по мене. О, леле. Си ја зедов бељата. Нагуш. Доста е одење. А? Тука е местото. А? Тука е местото, а? Тука е. Ами ако е тука местото, кај е Господ, бе? Нели рече дека кај него ме носиш? А? Господ, чичко, е насекаде. А? Може и тука да го најдеме. Почекај и ќе видиш. А сега А? врли го тркалото тука. О, имало, имало спас. О, о. Ајде сега, тргни го тркалово. Тргни го. Го гледаш местово што го обележав? Го гледам, де. Е, сега на ова место ти ќе ископаш една дупка. Копај. Абе, ти, момче, не си токму, бе. Како, бе, да копам, а? Абе, со што да копам, бе? Па нели гледаш дека немам ни мотика, ни копач, ни дикел, Со раце! Господ ти дал раце и со нив ќе копаш. Со раце, со прсти, со нокти и ќе ископаш дупка баш на ова место. Копај! Абе, како да копам, бре, со нокти, со раце, со прсти, бре? Абе, ти си уло, бе, дете, бе. Абе, нели гледаш дека земјата е тврда како камен? Абре, човек, абре, ти сакаш да стасаш до Бога, али не сакаш, а? Ако сакаш да стасаш до Бога, копај на ова место, оти еден од патиштата до Бога е точно ова место што ќе го ископаш. Ја ли копај, ја ли може да те најде нешто многу полошо од ова досега што те снашло. Копај! Копај! Момче, момче, не можам повеќе. Не можам повеќе да копам. Па види ми ги прстите и цели ми се крвиосани. Не можам повеќе. Абре, копај тука и немој си мрднал додека не го ископаш тоа што е тука. Копај! Абре, не можам повеќе, се разбираш ти од збор човечки. Абе, ноктите ме болат. Слушај, јас не сакам повеќе да го барам Господ и да го видам. Не сакам, не ми треба. Оди си ти, остај ме мене со маката. Ајде, оди, оди си ти, ајде. А, е, сега веќе не те прашувам дали сакаш или не сакаш да одиш кај Бога. Туку ти наредувам. Ја ли копај тука, ја ли на местото сега те оправ. Копај! Чекај, чекај. Еј, абре, како да видов да има нешто тука, а? Не, не, нема ништо, бе. Е, само земја и корења. Ај, раскопај уште малку. Раскопај. Што е ова, бре? Капак. Капак. И од кај на кај сега тука капак? Шо бара овој капак тука? Ај, крени го капакот и види дали има нешто под него, а? Шо има да го кре... Крени го. Ај! Пари. Пари? И од кај тука пари, пријател? Ај сега врати парите и тргни се на страна. Чекај, бе. Зошто да се тргнам, бе? Зошто да се тргнам? Еве, ќе ги вратам парите. Ама зошто? Зошто да се тргнам? И јас копав со мои прсти, со мои нокти, копав и сега да се тргнам. Абре, човек, Кој ти кажа да копаш на ова место, а? Јас ти кажав да. Затоа јали тргај се, јали сега ако го ватам стапов, те оправ наместо. Бегај од тука. Добро бе, добро бе, ќе се тргнам, не лути се, ќе се тргнам. Ајде сега по мене да ги поделиме париве. Ајде. Е, тука ќе ги поделиме парите. Ајде, де, ајде. Седи. А? Едно за тебе. Аха. Едно за мене. Така. А овие што остануваат тука се за третиот. За кого? За третиот. За кој трет, бре, момче? Кај гледаш тука трет? Нели гледаш дека сме двајца? Кој ти е тој третиот? Третиот е тој што го изеде сирењето. Ами тој што го изеде сирењето, ја сум тој. Што го изеде? Знам, бре, а? Знам, бре, јудо ненаситна. Ти ли го лажеше Бога, оти си дал во негово име, а? Ти даде затоа што чекаше да ти се врати три за едно, а не даде од срце и со добрина. Сега ќе ти кажам вака. Господ ме прати мене, за да те измачам и да те доведам токму на ова место, за да ти го врати тоа што си му го дал. Оти тие пари ни Господ не ти ги сака. А овие два дела ќе бидат за оној што дава од срце и во име Божјо. Абе, јас, галиба, не сум разбрал добро кога попот кажа дека... Ај, абе, кај отиде момчето? Кај се запусти? Ете, и парите ги нема. Мајката, што чудо ќе беше ова, бе? А, мора Господ да ми пратил некој негов анѓел за да ми го дотера умот. Фала ти, Боже, што ми ги остави бар парите што ги дадов. Е, фала ти, Боже, што ме научи за навек. Ако даваш, давај од срце.